доколку спекулациите се потврдат дека е починат. Од да, друга да, страна, да, меѓутоа тоа има и сестра, нели, да не ја разборавеме неа, ќе оди по женска линија на тоа има сестра, но ќе потсетам дека една од кандидатите и неговата сестра и неговата тетка чи маж ќе потсетам беше брутално ликвидиран од страна Ким Джонг Ун пред година дена, па оттаму малци парадоксално би било доколку неговата тетка дојде на оваа функција или доколку евентуално неговата сестра дојде на таа функција, ако се земе во предвид дека имавме извештај изминатите години од кога е тој на власт дека доста е малтретирал, така да ми се чини дека доаѓа до некаква промена во политичката структура во Северна Кореја. Права вистинска шекспиријанска драма. Што се случува со коронавирусот, Дејане? Само ми сакал да докажам околу Северна Кореја, оно што мене барем ми запаѓа во очи е посветеността на Трамп и на администрацијата на САД, која вели немаме разузнавачки информации дека е починат и се надеваме дека е добро, што ме е малку лицемерно, морам да признам, ако се земе во предвид во какви се тензи се САД и Северна Кореја. Од друга страна, светот во моментов се наѓа во една недефинирана фаза според мене, кога порастечките апокалипсите криптични информации за починати заразени во најразвиените држави во светот, сега полека се чини дека пандемијата забавува или полека исчезнува. Сите од државите кои беа во пикот на коронавирусот полека најавуваат намалување на рестриктивните мерки кои во изминатите недели беа на сила. 3 милиони заразени и 207 милиони починати е до сегашниот светски биланс, а излекувани според статистиката има околу 900 милиони, што покажува дека полека, нели, излекувањето без леки, без вакцина е поголемо во однос на морталитетот. Но според мене се што останува дилемата дали го поминавме пикот или допрва тој доаѓа, дали коронавирусот е пред исчезнување или се подготвува да мутира и да удри во втор бран. Дали може би треба да се подготвуваме за живот под негова закана или ова ќе биде третирано како сезонска инфекција. Така да светот некако и натаму е недефиниран. Еве во Соединетите Американски држави имаме информации дека луѓето се вратиле на плажите во Калифорнија и Флорида. Од друга страна имаме информации дека во Њујорк апокалипсата која беше изминатите дено и полека се намалува. Велам, најавите на епидемиолозите светски е дека полека коронавирусот се намалува, но предупредуваат, нели, како и кај нас тука, да не го подценуваме, се преземаат планови како понатаму со коронавирусот. Читаме една вест од утринава, читаме една вест на некој од порталите дека во Мајами, на пример, за прв пат од 1957 година е забележено дека цели 7 недели нема ни едно убиство. Како резултат на оваа карантинска ситуација со коронавирусот. Така што кој знае што е добро, што е лошо во целата ситуација, а и ние не сме единствените кои што сме збунети околу тоа како натаму ќе се развива ситуацијата, бидејќи науката се уште нема дефинитивни одговори околу тоа што за како вирус всушност се работи и како тој ќе биде третиран па и излекуван. Зато велам, некако сме сега у недефинирана фаза каде што после оние апокалиптични сценарија, одеднаш кога гледаме информација дека полека се отвараат државите, а од друга страна не добивме информација со што се соочивме, бидејќи секогаш кога нешто е енигман, може да се врати во многу посилна и појака варијанта у наредниот период. Ова околу Мајами е точна информација, но имаме во Лузијана, нели, двајца застрелани полицајци, тоа е една друга, нели, федерална држава во САД. Така да тоа е голема држава, таму на дневно ниво се случуваат диаметрално спротивни работи. Оно што е исто така како светска актуелност, според мене е дека оние политички процеси кои беа започнувани пред појавата на коронавирусот полека повторно се враќаат, ќе потсетам само дека неодамна одвај избраниот по пети пат премиер на Израел Бенјамин Нетањаху најави дека ова лето очекува со помош на САД да ги анектира териториите на неколку еврејски насолби на палестинските територии, што се предпоставува дека доколку дојде до тоа, со поддршка на САД може да дојде до нова блискоисточна криза, а веќе една имаме таму покрај Иран, во Сирија секојдневно се случува ракетирање и борба околу Дамаск, иако е тоа под, нели, превезот на коронавирусот и другите настани во светот. Затоа велам, полека се враќаат и политичките процеси, војните кои си беа повторно си траат, но ние се уште не добивме информации, нели, дали Ким Јонг Ун е жив и во која фаза е коронавирусот. Во 9 часот 00 секунди му се заблагодарам на Дејан Андоновиќ.